Објавен конкурсот за Штипско културно лето. Со ова започнува постапката за формирање на програма на традиционалниот фестивал, кој и годинава ќе се одржи во јуни и јули. Заинтересираните уметници за учество ќе може да аплицираат до 15 март. Најдемократски и најкоректно на сите оние кои што сметаат дека имаат содржини, културни манифестации кои што може да ги понудат и да бидат дел од годинешно издание на Штипско културно лето, можат да се пријават. Пријавата во форма на апликација ја има на веб страната на Општина Штип, меѓутоа може да се подигне и во архивата на Општина Штип и овде мултимедијалниот центар. Најстарата манифестација во Штип и оваа година го задржува традиционалниот спој на уметности од сите области. Штипско културно лето по својот карактер е манифестација која што обединува и музика, и книжевни манифестации, и ликовни манифестации, и манифестации кои што во секоја основа имаат и забавен карактер, меѓутоа и поучен, културна содржина. И годинава веројатно ќе задржиме она традиција да имаме и интернационален карактер. Минатото јубилејно издание на Штипско културно лето понуди триесетина културни настани, меѓу кои многубројни концерти, изложби, промоции и претстави.